Дали имате согласност на ниво на коалиција, значи, пред се на релација СДСМ-ДУИ, дека се што евентуално ќе дојде како забелешка од Венецијанската комисија, дополнително ќе го вградите како измени и дополнување на Законот за јазици? Апсолутно, да, значи согласност постои и тоа е целта. Точно ли е дека во една фаза личен претставник на Ахмети е една млада нотарка од Скопје, Мајлинда Ајдари, дека во некои тесни кругови дури ова се вика закон Мајлинда, Мајлинда Ло, и дека можеби ако е тоа така, и разбирливо е зошто правно-номотехнички е законот ваков. Јас не знам, значи, кој го пишувал законот. Како предлог на ДУИ дојде една верзија на законот, која што потоа беше преговарана и одредени одредби беа изменети. Но дури слушнавме шпекулации дека тој предлог со кој што тие дојдоа, дека бил работен во круговите на ВМРО-ДПМНЕ како понуда за коалицирање. Според вас треба да има предвремени парламентарни избори заедно со претседателските? Јас искрено мислам дека треба да има.